Zdravo učenici, dobrodojavte vo e-učilnica. Ja сум Дженан Ризвановик, наставник по биологија и во ова видео ќе ви презентирам нешто повеќе за лекцијата «Истражување на факторите кои влијаат на интензитетот на фотосинтезата». Веќе знаете дека растенијата произведуваат храна со процесот на фотосинтеза, но покрај храна тие произведуваат еден многу битен газ, а тоа е кислород. Кислородот го вдишуваме преку воздухот, и тој се пренесува преку крвта до сите наши клетки, и така ние можеме да ги одвиваме сите процеси нормално. Доколку немаме кислород, тие процеси би се стопирале. Наједноставно кажано, како што може да видите и на сликата, водата и јаглеродниот диоксид се претвораат во храна и кислород со помош на енергијата од светлината. Затоа фотосинтезата е многу битен фактор, односно процес, кој што се одвива во растенијата. Да видиме сега каква улога има светлината. Светлината е неопходен фактор за одвивање на процесот на фотосинтезата. Растенијата ја користат енергијата од светлината и така произведуваат храна и кислород. Најдобар пример, кој што можете и самите да го изведете дома за да видите како влијае светлината врз растенијата, е примерот со две растенија, од кои што едното растение ќе биде ставено на темно, покриено со нешто или во темна просторија, а другото растение ќе биде ставено на светлина, односно по директна светлина, и двете растенија ќе се поливаат редовно со вода, и после неколку денови може да предпоставите што ќе се случи со едното, а што со другото растение. Еве ќе ви остава малку време да размислите што ќе се случи со ова растение кое е цело време на светлина и е поливано со вода, и со другото растение кое што е ставено на темно и кое што исто така е полевано со вода. После неколку денови ќе се случи ова сценарио. Растението кое што е на светлина ќе продолжи да расте, ќе биде убаво и здраво и ќе изгледа исто како и претходните денови, а растението кое што сме го ставиле на темно или покриено со нешто, еве можете да видите што му се случило. Значи, веднаш увенува после неколку денови поради многу битниот фактор, а тоа е светлина. Значи, растенијата најчесто најдобро растат кога се изложени на многу светлина. Но, дали премногу светлина е добро за растенијата? Сега ќе видиме како влијае интензитетот на светлина на растенијата. На оваа слика можете да видите дека имаме три растенија кои што се поставени до прозорец. Две од нив се на директна светлина, а третото растение е како под сенка. После неколку недели, ако се оставени вака, двете растенија кои што биле на светлина до прозорец многу убаво израснале, а третото растение кое што било под сенка расте многу поспоро и резултатите не се задоволувачки, затоа што растенијата колку повеќе има светлина, толку побрзо се одвива фотосинтезата и секако растенијата подобро и поубаво растат. Но да видиме како, бидејќи знаеме дека кога имаме многу сонце, тоа значи дека и времето е многу топло. Но да видиме како делува температурата врз растенијата. Ова е најдобар пример кој што исто така можете да си го направите дома, а тоа е да видите дека растенијата не преферираат премногу висока температура, бидејќи кога има многу висока температура, процесот на фотосинтеза се стопира. Нормална температура на која што растат растенијата е од 18 до 26 степени отприлика, и се што е премногу високо или премногу ниско ги тера растенијата да го стопираат својот процес на фотосинтеза, и тоа значи дека тие угинуваат. Значи, висока температура на 40 степени, ако се повеќе изложени растенијата, или премногу ниска температура, тоа значи дека растенијата угинуваат и дека не смееме да ги оставаме подолг период на многу висока или многу ниска температура. Но, секако, постојат и растенија кои што можат многу подолго време да издржат на висока температура, а тоа се кактусите. И тие сигурно сте виделе и на многу филмови или
на интернет некаде дека тие најчесто растат на суви места и на премногу топли места и на нив температурата апсолутно не име проблем, секако доколку не е предолго време и премногу изразено. Друг важен фактор без кој фотосинтезата не може да се одвива, како што видовме на почетокот, е водата, бидејќи преку водата и преку јаглеродниот диоксид, растенијата го одвиваат процесот на фотосинтеза и така се добиваат хранливи материи и кислород, кои што растенијата ги користат. Растенијата е потребно да се наводнуваат редовно, некои многу поредовно, некои помалку, но секако без вода растенијата не би можеле да преживаат. Знаеме дека има растенија кои што се наводнуваат секојдневно, но исто така има и растенија, односно цвекиња, кои што може да се наводнуваат и многу поретко. Тоа се зависи до коренјата на растенијата, бидејќи преку коренот водата оди до стеблото, до листовите и со помош на тоа се одвива процесот на фотосинтеза. Значи, да знаеме дека сите растенија треба да се наводнуваат ако сакаме да преживеат и да ни бидат здрави и убави растенија, а секако и подоцна да произведуваат и плодови, кои што секогаш со задоволство ги јадеме. Ова е исто така еден експеримент кој што можете самите да го направите дома, да ставите едно растение како ова десно во вода, и друго растение кое што подолго време ќе биде без вода и да видите што ќе се случи после некое време. Резултатот, верувам дека на сите не е многу јасен. Растението кое што е со вода ќе си остане убаво, зелено, а растението кое што ќе биде подолго време без вода увенува и изгледа како на оваа слика лево. Што значи дека, како и светлината, исто така и водата е многу битен фактор и тие два фактори секогаш се комбинираат заедно. Еве, може да видите и растенија кои што преферираат многу повеќе вода за разлика од другите растенија. Ова се водните лилјани кои што цело време живеат под вода и тоа име за нив совршена животна средина, така се прилагодиле и на нив воопшто не им смета прекумерна вода. Но дали постојат растенија кои што ако има прекумерно полевање може да угинат? Одговорот е секако дека да, тоа се кактусите, како што напоменавме претходно. Кактусите се едни од најлесните растенија за одржување, поради тоа што можете да ги оставите слободно месец дена без вода и тие нема да имаат апсолутно никаков проблем да преживаат. Колку повеќе вода им ставате, толку полошо е за нив, бидејќи тие водата ја складираат во нивните тела, а знаете дека немаат листови и на место листови тие имаат боцки, кои што им служат како замена за листови, а исто така и како заштита од предатори, од премногу допири на луѓето, за да не се уништат. Исто така, тука се во оваа група спаѓаат и сукулентите, кои што се едни од најчестите растенија кои што ги имаат луѓето во своите домови, бидејќи се убави и баш поради тоа што не бараат премногу грижа, може да преживеат.